Ценам дека не видовме ништо ново. Ценам дека кога зборуваме за национални интереси, прво правило е некако да имаме сериозност и континуитет, особено во ставовите. Јас такво нешто од Социјалдемократскиот сојуз не видов. Се надевам ќе отвориме можеби поширока дебата околу кои се причините поради вакво наше размислување. Не станува збор за некоја нова резолуција. Јас од она што можев да го видам е дека претседателот на СДСМ Венко Филипче ќе ја достави до политичките барања и ќе побара од нив да дадат мислења, па врз основа на тоа и врз основа на, би кажала, еден демократски диалог кој што континуирано се обидуваме да го дадеме. Веројатно, по реакциите денеска, особено изјавата на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ и премиер, можам да видам, да констатирам дека практично тие се чувствуваат можеби посрамени или можеби го сметаат ова за свој неуспех, затоа што како власт која до пред изборите, минатата и за време на изборите во 2024 ветуваше репреговарање на преговарачката рамка, преговараше, односно ветуваше дека ќе ја репреговара и дека ќе да предложи и ќе издејствува подобри позиции за нашата држава, денеска се соочуваме со суровата реалност дека 15 месеци после нивното владеење, Македонија не е помрдната од мртва точка во поглед на евроинтеграциите.